За една година, платите во секторот рударство пораснале за 32,2 одсто. Во април, просечната плата во секторот рударство и вадење камен изнесувала 38.000 денари, што е за една третина повеќе од однос на истиот месец претходната година. Ова е резултат на повеќе фактори, но и на зголемувањето на платите за 5.000 денари месечно во рудникот Саса, како договор меѓу менаџментот и синдикатот постигнат во април годинава. The mine workers at Sasa are by no means badly paid at present. Значи, треба да се нагласи дека вработените во Саса ни сега не се лошо платени. Просечната плата која што е платена за вработените во јануари 2018 година е околу 24.000. Извештајот покажува дека во јануари просечната плата за Саса била, просечната плата била 43% повисока од она на ниво на држава. И во јануари просечната плата која што била исплатена во Саса е над 38.000 денари. Значи, таа е 11% повисока од онаа која што била исплатена во металната индустрија. So it was 11% higher than the average for the metal mining sector. Втори на листата со најголем пораст на просечната плата се вработените во секторот дејности на изнемување и давање под закуп, каде платата во април изнесувала 24.848 денари, што е зголемување за 29,5 одсто во однос на истиот месец минатата година. На третото место е секторот канцелариско-административни и помошни дејности, со плата од 28.829 денари и пораст од 24,9 одсто во однос на истиот месец минатата година. На четврто место е секторот производство на машини и уреди, со плата од 28.670 денари и зголемување од 24,1 одсто. А на петото место е секторот производство на производи од гума и производи од пластични маси, со плата од 19.170 денари и пораст од 19,5 одсто во однос на април минатата година.